Не дај Боже да биде така, господин Китев, затоа што тешко нас и тешко на Македонија. Неколку работи ќе ви кажам, господине Китев. Што од ова што го кажав не е точно? Сè е точно и потврдено. Господине Китев, суштината на европското знаменце кое што го има овој закон е да влеземе во Европска Унија. Ние никогаш не сме биле подалеку од Европска Унија. Господине Китев, на Конгресот на Европската народна партија и Доналд Туск, сегашен претседател, и Жозеф Дол, досегашен претседател, кажа една работа. Ниедна влада од европските народни партии не ја блокираше Македонија. Македонија ја блокираа влади од партијата на европските социјалисти, вашите сестрински партии, и од АЛДЕ, односно либерал-демократското семејство. Значи, сите овие четири влади кои што ви ги кажав припаѓаат на социјалдемократските партии и ако сакаат да ви помогнат, не можат да ви исперат од скандалите кои што ги имате. На крај, господине Китев, ние сме, според американското истражување објавено прошлава недела во Вашингтон од Националната фондација за демократија, ние сме, цитирам, за 2019 со заевизмот, авторитарен режим. Значи, за разлика, само да си завршам мислата, за разлика од Економист кој што вели дека сме хибриден режим, Националната фондација за демократија од Вашингтон пред две недели кажа: „Ние сме авторитарен режим.“ Изберете само дали сте хибриден или авторитарен режим. Тоа е сè. Благодарам, бидејќи исцрпена листата на пријавени за збор,